Bože. Raboti? Dobre. Нема гајле, повеќе од 18 минути сигурно нема да зборам. Добро вечер на сите, добре дојдовте на последната презентација, односно последниот говор за оваа вечер. Како што бев представена, како што пишува и на презентацијата, јас сум Виктор Дамјановски, инаку имам 22 години и сум волонтер во младинската група Хера Млади. Моето волонтирање го започнав пред 5 години, а од пред 3,5 години сум и сертифициран едукатор за сеопфатно сексуално образование. Но приказната за тоа како дојдов до она што сум сега започва многу поодамна, започва пред 10 години. Имав 13 години, бев на училиште, отидов еден понеделник, прв час имавме класен, и влегувам во просторијата, седнуваме, малце се закачавме со другарчињата, влегува класната, не ни урила ко за чудо, туку ни вика, ајде сега сите во прв ред, одете на обука во наставничка канцеларија. Се симнавме ние доле, влегуваме, и пред нас гледаме еден дечко и една девојка со една торба ствари со нив, како не чекаат да влеземе. Влеговме, седнавме, пак малце се закачавме со другарчињата, се смиривме по едно 10 минути. Станаа дечкото и девојката и ни се представија, рекоа: "Здраво дечки, јас сум Велимир, јас сум Марија." И дојдовме овдека од Хера, една организација, и ќе ви предаваме за сексуално образование. Ние сите, не можам да ви опишам, црвени ко столчињава, жар. Се засрамивме, си ги симнавме главите. Си рековме, ај, ќе пройде некако. И почна. И ни зборува за сексуално преносливи инфекции. Ни зборува за како да се заштитиме, за што е хив. И еден ред други работи. И на крај извади една банана, извади еден кондом. И не рекоа, ајде сега кючиме како се става кондом. Ние уште еднаш се зацрвенивме, уште еднаш симнавме главите, уште еднаш се засрамивме. Ни покажа, ни објаснија точно дел по дел како правилно се става кондом и ни рекоа сака ли некој да проба. Иако ми беше многу срам, кренав рака и рекоа фајда, јас ќе пробам, затоа што знаев дека тоа е нешто што ќе ми треба многу понатаму во животот. Застанав, покажав како се мести кондом, ми кажаа каде сгрешив, немаше многу грешки. И си седнав назад на место. И Велимир и Марија почаа да прераскажуваат што се сме учеле тој ден и ни рекоа сега од како го научив тоа ќе го споделите ли со другарчињата? И сите си рековте така со полуста, да. Јас буквалиста си бев и си останав. Истрчав горе кај класната и реков: професорке, на нас не кажа да им објасниме на другарчињата како се местат кондоми, дали ќе може на наредниот класен час да им објаснам како се стават кондоми?" Класната, мислам во тој момент, ако не ми тупнава како од глава едно танк. Ама ајде, некако се воздржа жената, рече: "Добро, Виктор, нема проблем, на наредниот класен час ќе ми објасниш." Отидов јас трчајки дома, им кажав на моите: "Купете ми краставица, бананата се смечка и земете кондоми." Ми купија моите што ми купија, дојде наредниот класен час, јас се застанав пред другарчињата, им зборев за СП, им зборев за ХИВ, им зборев за како тоа правилно се става кондом, класната ме гледаше под око, така малце чудничко, ама ете, некако пројди тоа. И ми остави еден голем впечаток. Нешто што понатаму ќе ми остане во мислите, ќе ми остане во меморијата и нешто што понатаму многу ќе ми помага. Забрза таа снимката, 5 години во иднината, седам јас дома на Фейсбук и гледам како сестра ми споделила нешто, сабот на Хера ќе имало, луѓе ќе можеле да станат волонтери во организација Хера. Реков, ај ќе одам да пробам, имам малку слободно време, да видиме нешто може да ќе излезе. Отидов во подрумот на една зграда, на водно на планината. Влегов, ме пречека еден дечко и една девојка, ми рекоа: "За во Хера ли сте?" Ми реков: "Да." "Епа супер, јас сум Велимир, јас сум Марија, ајде добро дојде во Хера." Си реков: "Ете од кај ги знам, тие биле луѓето." Е, од тој ден си беа познати како Вели и Маца, мој многу драги луѓе кои што ми помогнаа да станам она што сум сега во Хера. Еден голем поздрав до нив. Не прошетаа ни с младинскиот центар, сакам да знам, водно, ни објаснија што работи Хера. И од тој ден, денешен ден, 28 септември 2013 година, јас станав волонтер во Хера. Искуство кое што и такако ќе го обликува мојот живот во наредните 5 години. Едно од главните искуства со кое што се стекнав за време на волонтирањето во Хера беше можноста да станам сертифициран едукатор по сеопфатно сексуално образование. Тема која што за жал се уште е табу, тема од која што за жал се уште се срамат многу од родителите, се срамат институциите, се срами општеството да зборува за неизе.
Тема која што за жал или за среќа секојдневие на, на денешните деца, а сепак тема од која што толку многу се бега. Децата имаат прашања. Имаат многу прашања. Прашања кои што се поврзани со сексот, меѓутоа и не само со тоа. Како едукатори кои што одиме во основни во средно училиште, јас и колегите едукатори од, од Хера Млади, имаме можност да слушнеме секакви прашања поврзани со сексот и сексуалното образование. Прашања кои што за жал не даваат една страшна слика за тоа каква е ситуацијата со, со сексуалното образование во нашата држава. Ќе ви прочитам неколку од, од оние прашања кои што мене ми останале во, во меморијата и кои што најмногу ме натерале да размислувам за тоа докаде сме. Едно од прашањата кои што го добиваме е што е род, колку родови постојат? Колку од вас му имаат кажано на своето дете што е род? Колку од вас знаете што е род? Дали знаете дека во основно училиште и во средно училиште не се прави разлика помеѓу род и пол? На децата тоа им е интересно, сакаат да знаат, е нешто што и текако влие понатаму на нивното развивање. Сакаат да знаат што се трансродови лица, затоа што во медиумите слушаат само за трансвестити, а не знаат што се трансродови лица. Понатаму, по часовите по биологија, учеле дека ХИВ се пренесува преку плунка, ако собереме 2,5 литри плунка, ја испиеме. Гадно, ама тоа е. Ги учеле. Колку од вас му имате кажано на вашето дете што е ХИВ? Преку кој телесни течности се пренесува ХИВ? Понатаму има прашања како можам сам или сама да се излечам од сексуално преносливи инфекции? Колку од вас сметате дека во училиштата им кажуваат како се лечат сексуално преносливи инфекции? Колку од вас сметате дека во училиштата е важно да се учи за антибиотици и антигабечни средства, а да не се учи на кој доктор и кога треба да се отиде? Во училиштата не се спомнуваат гинеколози, не се спомнуваат уролози, не се спомнуваат за жал. Понатаму слушаме многу различни приказни. Неколку ќе ви кажам. Еден мој другар, кога имаше секс првиот пат, немал оргазам и после тоа сите го заебаваа дека бил педер. Колку од вас имате кажано на вашето деце што е оргазам? Во кои услови се постигнува оргазам? Дали секојаш при секој сексуален однос може да се постигне оргазам? Колку од вас млади луѓе знаете за ова? Ситуација која што за жал завршила со немил настан за едно дете, оно ситуација која што на некое дете ќе му го обликува животот на еден многу лош начин. Ќе биде стигматизиран, ќе биде напаѓан од своите соученици, токму затоа што во нашето образование немаат информации. Па добро, ако не кажала со зборови не, значи била согласна на секс. Колку од вас во нивното образование, дали основно, дали средно, им било предавано за согласност? Колку од вас и кога сте научиле што е согласност и колку е важна согласност? Една моја другарка беше во врска со дечко постар од неа за 2 години. Таа сакаше да му раскине, ама он многу ја сакаше и не ѝ даваше да раскинат и викаше имам снимки како имаме секс, ќе ги ставам на Facebook. Многу беше срам да ѝ каже на незините, па со братучетка ѝ шетаа по полиција и се мачаа долго време. Ситуација која што е многу честа во Македонија, ситуација која што не се зборува воопшто во образованието. По ниту еден предмет не се зборува за сексуално насилство, по ниту еден предмет не се зборува за сексуално вознемирување. Децата не знаат како да го препознаат, не знаат како да се борат против него. Кај нас во учебникот по психологија пишуваше дека хомосексуалноста е болест, а вие ни кажувате дека не е. Зошто? За жал, образованието не само што не ни чини, исто така не е многу назадено. Учебници се уште постојат во кои што се вели се дава дефиниција дека хомосексуалноста е ментално нарушување, а Светската здравствена организација вели дека тоа не е така уште од 1990 година. Касниме многу. И за крај, едно прашање кое што и такако ми има оставено на мене впечаток, како да купам контрацепција? Во училиштата децата не ги учат како да купат кондом, како да купат орална контрацепција, дали треба да одат на гинеколог, која контрацепција треба да користат и слично. Во ниту еден момент не ги спомнуваме родителите, иако се многу важни, сепак да не забораваме дека постојат и деца кои што немаат родители. Иако
често нешто што ни го кажуваат на нас на едукација, па добро, ова не е работа на училиштото, работа на родителите. Не заборавајте дека некои деца немаат родители или пак имаат родители кои што не се заинтересирани за овие теми. Слушајќи децата како ги имаат овие прашања, не можема да не се поврзам јас со нив, затоа што јас во минатото сум ги имал истите прашања. Мене ме интересирале истите работи, јас сум бил дете и јас сум влегол во пубертет. Меѓутоа јас за среќа сум живеел во семејство во кое што не било табу тема да се зборува за сексот. Не било табу тема да се објаснуваат сите овие поими кои што досега ги кажав. Меѓутоа тоа не е ситуацијата со многу деца. Јас сум имал среќа да се зачленам во хера во која што и такако ми ги отвориле очите во насока на сексуалното образование. Меѓутоа, ние во Хера сме 150 луѓе. Годишно се запишуваат 10.000 ученици во училиште. Каде се останатите? Дополнително, како што може да забележите според прашањата, не е тема на сексуалното образование само сексот, тука е многу повеќе. Децата не ги интересира секс, тука ги интересира многу повеќе. Сеопфатно сексуално образование опфаќа токму тоа. Зборот сеопфатно значи токму тоа. Дека опфаќаме се од сексуалното и репродуктивното здравје и права на младите луѓе. Моментално опфаќаме 7 категории. И имаме категоријата род, односно модулот род. Во него објаснуваме што е род, што е пол, кои се разликите, што се родови норми, родови улоги, родови стереотипи, родова еднаквост и рамноправност. Понатаму имаме сексуално и репродуктивно здравје, во кое што ги учиме децата што се сексуално преносливи инфекции, на кој доктор треба да отидат за да се испитаат и како да се лекуваат од нив. Понатаму во истата категорија имаме и предавање за HIV, односно како да спречат да се инфицираат со HIV, како да се заштитат, а ги опфаќаме и социјалните аспекти, односно митови и фактики што се поврзани со него. И според мене едно од многу поважните теми, а тоа е контрацепција. Им објаснуваме на децата како да користат кондом, како правилно да користат кондом, кои се останатите контрацептивни методи, во Македонија така наречени модерни контрацептивни средства, иако во светот се и такаако застарени. Орална контрацепција и спирала конкретно. Понатаму имаме граѓански аспекти. И објаснуваме на децата кои се нивните сексуални и репродуктивни права. Како да препознаат, како да ги знаат, кои се и кои се механизмите со кои што можат да ги заштитат нивните права. Имаме задоволство, нешто што го зборува малку пред мене. Тема во која што не зборуваме како да постигнат задоволство, меѓутоа зборуваме на кој начин да достигнат една утопија во која што тие ќе уживаат. Ги учиме за согласност, ги учиме за што е оргазам, за кои се митовите фактите поврзани со оргазмот, што на нив им причинува задоволство, комуникација, да одредат што на нив понатаму ќе им причинува задоволство. Имаме темата насилство, во која што зборуваме за сексуалното вознемирување, сексуалното насилство, односно силување. Нешто што во образованието такако го нема, нешто што децата се уште не знаат да го препознаат, нешто што е многу важно, а и многу често во нашето општество. Предпоследна ни е темата врски и односи, во која што на децата им кажуваме што се врски, што се односи. Кои се условите за една квалитетна врска, не само љубовна, туку и врски со другарчињата, врски со родителите, врски со соучениците и слично. И завршуваме со темата различност, во која што генерално зборуваме за маргинализираната заедница на ЛГБТ и лица, односно групата на лесбејки, геј, бисексуалци, трансексуалци, интерсексуалци плюс. Меѓутоа зборуваме и за тоа што е различност. Зборуваме дека сите луѓе меѓу нас сме различни, меѓутоа во исто време сме и припадници на истиот вид, сите сме луѓе. Разликата помеѓу нас е само во она што ние го мислиме, односно е само умствена. Без ССО сликата во нашето општество е страшна. Децата немаат каде да добијат пристап до точни информации и начинот на кој што се обидуваат да ги најдат е на интернет. Ако може само слайдот. И што ќе најдат на интернет? Девојка се ставила компир во вагината, а потоа лекарите во шок. Иако приказнате во Колумбија, во Македонија се случуваат многу слични работи. Почела да ја ирти компирот и морало да се прави операција за да се отстрани. Иако изгледа далеку, во Македонија знаете какви прикази имам слушното од децата. Мајките ги учат дека ако се намачкат со лимонче на вагината, нема да забременат, или им велат ако случајно станете бремена, ставете си кока-кола во вагината, ќе имате абортус. Не ги учиме дека постои безбеден начин како тоа да се направи. Ги учиме на домашни услови. Наредниот слайд.
Уште една приказна од една моја омилена група, мамички на Facebook. Вика, мамички, да ве прашам нешто. Јас сакам да имам трето дете затоа што тоа се добивало на доместок и меѓутоа мојот сопруг не сака. Па сакав да прашам ако е можно некако да му украдам од додека имаме секс и после со инекција да направам нешто, ќе се фатели. Ајде да го занемариме фактот што е било срам да каже сперма. Согласност, бе, луѓе. Жена, девојка, што и да е, не знам колку е стара, не слушнала за согласност, дознала дека пари се за трето дете, мажи не сакал, па како да му краде. Такви ли деца ќе растеме во кое што едниот родител не сакал да постои? Одговорот не ви го читам, ставена, затоа што е многу смешан. Може, ако сакате, после ќе го клучиме да го прочитаме. Децата во оваа држава немаат пристап до безбедни и точни податоци. Немаат простор во кој што ќе можат да добијат информации кои што ќе им помогнат да се изградат како луѓе, ќе им помогнат да можат да го живеат својот живот. Не фали само образование. Тоа е само еден од аспектите на сексуалноста. Фали и одговор од институциите, односно фали тие да преземат мерки со кои што ќе им се овозможи на децата да живеат квалитетен живот. Џабе зборуваме за контрацепција, џабе зборуваме на децата кои се контрацептивни средства може да ги користат, кога во Македонија имаме само кондом, спирала и орална контрацепција. А џабе зборуваме и за нив кога децата немаат пари да ги купат. Едно пакетче кондоми знае да чини од 100 до 200 денари, орална контрацепција знае да чини од 450 до 900 денари, спирала знае да чини од 1200 до неколку илјади денари. Кој дете во Македонија може да си го приушти тоа? Кој дете во Македонија може да си го приушти тоа да го користи редовно? Затоа родители, баби, дедовци, старатели, браки, сестри, тетки, стрини, војни, се поред, барајте од Министерството за образование да воведе сеопфатно сексуално образование во училиштата. Барајте од Министерството за здравство да воведе орална контрацепција на позитивна листа на лекови. Барајте здравје за вашите деца, за вашите браќа, сестри, за вашите најмили. Најважно се, барајте иднина. Благодарам.